велат дека современата американска историја се дели на Америка пред 11 септември и Америка после 11 септември. Велат дека после 11 септември 2001 Америка повеќе не е истата. После оној терористичкиот напад. И се уште привлекува внимание тој настан, особено како може да паднат двете кули близначки, ако се има во предвид дека статиката е така направена со многу внатре дополнителни елементи кои прават да ако некои држачи попуштат, другите да го преземат товарот и да остане стабилноста. Меѓутоа, утврдено е дека ако една група на елементи во статиката бидат уништени, тогаш држачите предизвикуваат спротивен ефект. Не стабилност, туку домино ефект. Секој столб го руши наредниот столб. Место да држат, почнуваат да рушат. И така се случило. Како како картите од доминото. Една паѓа и руши друга, трета и така целата зграда, спрат по спрат, се руши паѓа надолу. Нешто слично се случило и во Коринт. Не дека таму имало кули во времето на Павле, не имало, но се случило нешто слично со христијанското учење. Некои сметале во Коринт дека можат да тргнат некое учење во христијанството, некоја доктрина и пак да си останат христијани. И Павле, всушност во ова 15 глава што почнавме некни да изучуваме минатиот пат, им кажува, точно тој им го кажува. Ако го тргнете учењето за воскресението на мртвите или за Исус, тој столб, тој држач во учењето ќе почне едно по едно да ги руши сите други учења и нема да има веќе христијанство. Ако се тргне воскресението на Христос, тоа понатаму почнува да руши се. И во овие стихови што следат, што ги прочитавме, гледаме како тргнувањето на Христовото воскресение или воскресението на мртвите обесмислува се. Прави се да биде празно. Да нема никаков резултат. Тоест, самото христијанство да стане нешто безсмислено. И затоа во првите 11 стиха минатиот пат Павле им објасни, им даде суштината на Евангелието, им говореше за Евангелието. Им рече, Евангелието е всушност Христос, кој дојде, умре за нашите гревови, беше погребан и воскресна. Тоа е Евангелието, тоа е добрата вест. Дека Христос дојде да умре за нашите гревови, да не избави од вината што имаме пред Бог, од судот кој не е изречен. И тоа го направи така што умре и воскресна. Нема добра вест ако Христос не умрел и не воскреснал. Нема добра вест. Нема Евангелие. И потоа продолжува, кога им, сакајќи да им покаже, да им докаже дека тргнувањето на таа доктрина за воскресението на Исус всушност значи противречење на вистината. Зашто тоа е историски факт. Ако го тргнеш тоа учење, ти веќе почнуваш да лажеш. Зошто? Зашто Христос кога воскреснал се јавил прво на Кифа, потоа на 12 апостоли, потоа вели на 500 души одеднаш им се јави. Некои од нив, вели Павле, умреа, повеќето се уште живи. Можете да отидете да прашате. И тие ќе ви кажат дека го виделе Христос воскреснат. Не можеш ти вистината да ја тргнеш. Ако тргнеш вистината, а воскресението е историски факт, тогаш ти веќе одиш во лага. И потоа продолжи, вели, се јави и на Јаков, се јави на сите апостоли и на крајот мене ми се јави како на некое недоносче. Јас сум сведок и мојот променет живот, тоа што сега сум апостол, оној кој порано бев религиозен терорист, кој вршев терористички дејства, така што рушев цркви, убивав христијани, сега сум сведок за Христос апостол, е доказ дека навистина сум го видел Христос воскреснат и тоа Евангелие мене ме променило. Така да, ако тргнете вие едно такво учење за воскресението на Исус, вие
ја тргнувате вистината и ќе почнете да проповедате лага. И тоа се 11 стиха во кој е суштината на Евангелието и историчноста на тој настан. Воскресението е факт, воскресението е историја. И веќе од 12 стих почнува многу по-директно да им говори за тоа. Со многу повеќе детали, многу по-јасно. Зошто одрекувањето на воскресението носи тажни последици, а зошто воскресението пак има некакви блажни, скапоцени благослови во нашиот живот. И на крај гледаме некои практични резултати од следењето на Христос во живот. Тоест, следењето на воскреснатиот Христос, не на мртвиот во гробот. Зашто коринтијаните, некои од коринтијаните сметале дека од Христос останало едно купче коски во гробот, ништо повеќе. И основното на кое што апостол Павле сега се држи е дека една теза има цело време. Ако одрекуваш дека има воскресение од мртвите, ти треба и да прифатиш дека Христос не е воскреснал. Тие две работи одат заедно. Ако ние не воскреснуваме, значи и Христос не воскреснал. Тоа се основните клучни работи во 12 и 13 стих. Нели вели, ако се проповеда дека Христос воскреснал од мртвите, како тогаш некои меѓу вас велат дека немало воскресение на мртвите? Штом нема воскресение на мртвите, тогаш и Христос не воскреснал. Тоа значи дека Христос е уште мртов. А последиците се од едно такво учење, како што кажавме, поразителни. Прво, поразителни за нас проповедниците, вели. За мене е поразително тоа. Зошто? Зашто ако Христос не воскреснал, тоест ако тоа е во гробот, мртов, напразна или празна е нашата проповед, празна е и вашата вера. Зборот празна е зборот кеносис, кенос. И тој збор го користи Павле во Филипјаните, 2 глава, 5 стих, каде што вели дека Христос, дека иако беше Божјото обличје, тој ја остави Божјата слава. Тоест, и тука е зборот кенос, се испразни од Божјата слава. И стана човек, и потоа стана слуга, и на крајот умре, и тоа не било како, туку умре со таква смрт, до понижувачка смрт. Се испразни. Ако го тргнеме воскресението од христијанското учење, тогаш нашата проповед е празна. Ке се испразни од било што божествено. Крај. Нема слава, нема ништо во тоа учење. Зборот празна, сушност или напразна, значи веќе станува се безсмислено. Станува се без резултат. Шупливо, празно. Воскресението е тоа што ја прави проповедта, го прави учењето да има содржина, да има христијанството некаква смисла. Има се повеќе на Запад христијани се сметаат за модерни, современи, тоест многу образовани, многу знаат. И тие велат дека нивното образование не им дозволува да прифатат некакво такво учење дека има воскресение од мртвите или дека Христос воскреснал. Тие се христијани, основаат цркви, одаат на факултети, учат. Меѓутоа проповедаат дека Христос не е воскреснал и нема воскресение. Павле на таквите, всушност во овој текст им вели, ами џабе си го трошите времето. Зошто проповедате, ако Христос не воскреснал? Вашата проповед е празна, ако не верувате дека Христос воскреснал. Зошто воопшто одите да учите? Зошто воопшто праќате мисионери некаде? Зошто воопшто основате цркви? Зошто си го трошите времето? Ако Христос не воскреснал, сето тоа е напразно. Сите ваши изговорени зборови се празни зборови. Џабе си го трошите времето. Замолкнете, зашто си правите колосална загуба и на времето и на се во животот. Оставете се, ако не верувате дека Христос воскреснал од мртвите. Понатаму Павле вели, ако Христос не воскреснал, тогаш ние, проповедниците на Христовото воскресение, всушност сме лажни сведоци. Или со други зборови тој вели, ние сме богохулници.
Тоест, получуваме нешто за Бог дека направил, а тој не го направил тоа. Тоест, шириме лажи за Бог. Еретици сме. А тој воскреснал. И на крајот вели, ако не воскреснал, вие што слушате, вашата вера е празна, зашто е испразната од содржината, од најважното, од надежта за воскресението, и вие сте уште во своите гревови. Тоест, вие се уште сте под осуда, вие се уште сте, ви сте загубени, ви сте мртви. Мртви за секогаш. Тоа е, ако тргнаме, едно такво учење за воскресението на Христос и на мртвите, тоа се последиците. Тргнувањето или рушењето на таа вистина води до рушење на сите останати вистини во христијанството. Тоа е столбот кој мора да биде зачуван. Тоа има последици за мртвите и за живите. Тогаш и оние што умреле за Христос пропаднале, вели Павле. Пропаднале, се загубени. Тие се мртви. Крај. Си одат. Крај со нивниот живот, крај со нивното постојање. Тоа значи, кога одиме на погреби, проповедникот треба да застане и да им каже на луѓето: ми толку беше со него, крај. Тоест, не постои повеќе, збогувајте се од сега за секогаш со него. Тоа значи, ако нема воскресение на мртвите, ако Христос не воскреснал, мртвите се изгубени. И тоа ми е, и тука е чудното, и за мене се почудно станува ширењето на либералното учење, според кое Христос бил добар учител, имало кај него висока етика, меѓутоа тој бил само учител и нема воскресение. И сега, ако ги прашаш таквите: добро, зошто учите, зошто студирате, зошто проповедате, зошто работите, зошто сте припадници на христијанството, ти ги кажат: па добро, Христос не е само за вечноста, Христос е и за сега. Надеж за овој живот. Христовото учење ќе не направи да бидеме подобри, ќе бидеме похумани, ќе се подобрува општеството. И повторно мене тоа не ми дава, за мене тоа не е никаков аргумент, зашто Павле вели, ако Христос е само за овој живот, за луѓето тука да станат подобри, зашто смртта е крај на се, зошто би станувале па воопшто подобри? Зошто не отидете, зошто не отидат таквите христијани и не станат социјални работници или не станат хуманитарни работници, зошто им треба Христовото учење ако само е етика и ништо повеќе. Без Христос, тоест ако и нашето се, така наречеме, суеверно христијанство кај повеќето луѓе, исто така надежта е само за овде, за земјата. Ако ги прашаш луѓето, ќе каже: веруваш ли во Бог? Мнозинството ќе каже: да, верувам, има Бог. Ако ги прашаш: добра, верувате во вечен живот? Кој се вратил од таму? И добро, тогаш зошто ти е Бог? Па добро, кога ќе се роди дете, треба да направиме многу работи за да не се разболува, да не умре, да биде здраво. Кога одиме на пат, треба да запалиме свеќа, се помолиме, дадеме зејтин, да не чува Бог. И се сведува само на надеж овдека, за овој живот. И Павле вели: па тогаш ќе сме најмногу зажалени ако само овде се надеваме за овој живот. Зашто на крајот сепак ќе дојде смртта и таа ќе стави крај на се, и се што сме правеле, на се што сме се надевале, оди во ништото. Крајен нихилизам, нема ништо повеќе. И која е смислата на трудото овдека? Која е смислата на стремежот кон нешто, кога на крајот се исчезнува, станува празно? Зашто ако нема воскресение, тогаш крај на играта. Нема игра повеќе. Тогаш христијанството е шарлатанство, зашто знаеме дека нема воскресение, а проповедаме надеж. Да. И тогаш сме најмногу зажалени. Но вели Христос воскреснал, но ете воскресна. И тоа ја променува целата слика, воскресението на Христос. И гледат оди тоа дека од поединечното кон општото. Христос воскресна и ние сите ќе воскреснеме во Него.
секој по свој ред. Христос е првиот плод, потоа при неговото доаѓање ќе воскреснат сите Христови, сите што се во Христос. Овдека два пати во овој текст го користи зборот првина или првиот плод. И се не знам зашто нашиот преведувач решил да употреби два збора. Во оригиналниот текст е еден исти збор. И ова стана првина, и Христос е првиот плод во следниот стих. Еден исти збор е во оригиналниот текст. Зборот апархе, кој значи, буквално зборот значи представник или репрезентативен примерок. Тоа значи зборот. Репрезентативна фигура. И идејата е земена за тој збор по Левит, 23 глава, кога Бог го даваше законот, и тогаш, како дел од заветните односи со Бог, Бог предвиде тие евреите, кога ќе дојде време за жетва, кога веќе е зрејана жетвата, готова, на празникот првите плодови да земат дел од она првото што ќе го искусат и да го принесат во храмот како дар за Бог. И тој дел всушност, таа прва собрана жетва, тие први собрани зрна жито, ги пренесуват пред Бог како нешто што го представува целото, нешто што нешто што следи. Тоа кажува дека следи една богата жетва. Таа е таму, ја гледат веќе жетвата. Те соберат дел, со тоа покажуваат дека тој дел, преку тој дел, се му припаѓа на Бог. Се од Бог, се е за Бог. И тоа е благодарноста кон Бог. И тоа е овдека идејата. Христос е таа првина. Тој примерок кој воскресна како представник на целината. Сушност, воскресението на Христос значи жетва на воскресение, на сите што се во Христос. Како што евреите ќе земеа малку дел и ќе принесеа и ја гледаа пред себе жетвата. Веќе само треба да отидат да ја соберат. Така и воскресението на Христос. Тој воскресна, а во целина всушност е една голема жетва на воскресение. Ние сме како оние вагоните кои за кука се закачуваат еден со друг и сите се прикачени кон локомотивата. И кога локомотивата ќе тргне, не е прашањето дали ќе тргнат вагоните. По законот на физиката тие ќе тргнат. Нивното тргнување не е можност, туку е задолжително или не е неизбежно, не е опција. И тоа кај оди локомотивата, таму одат и вагоните. Кој колосок ќе фатат, по тој тргнуваат вагоните, како еден неизбежен закон. И овдека идејата што ја представува апостол Павле. Воскресението на Христос го прави нашето воскресение не само некаква можност, туку една неизбежност. Штом Христос воскресна, тој не повлекува. Оние што се во него воскреснуваат заедно со него. Зашто ние сме во него, ние сме закачени за него. Кај оди тој, ние одиме таму. И тоа станува уште појасно за таа врска, природата на врската меѓу нас и Христос, која го вклучува овдека Адам. И врската што човештвото ја има со Адам. Бидејќи смртта дојде преку човекот, така и воскресението од мртвите стана преку човек, со големо Ч. И како што по Адам сите умираат, така во Христос сите ќе бидат оживеани. Адам е репрезентативна фигура, тој е примерок, првината, што ја представува целината човештвото. И она што го прави Адам. Адам склучи завет со Бог и преку него човештвото, потомството склучи завет со Бог. Адам не го исполни заветот, падна и со него човештвото падна во грев, во осуда, во вина. Тоа е како говориме за првина, тоа е за тој примерок репрезентативен, современата идеја е она што го прават представниците на власта. Представниците на власта, министри, председатели и така натаму, ја представуваат целината, народот, една држава. И сите нивни дејства се однесуваат за целата држава.
ке склучи некој договор, може би не се допаѓа. Товарот од тој договор паѓа на сите. И сите се задолжени. Сите го чувствуваат дејството. И сите мора да го почитуваат. Може не ти се допаѓа тој договорот од лани во Преспа, ама на свидетелството на изводот ги пишува Република Северна Македонија. Еден подпишува, ама дејството, тоа е првината. Тоа дејство се пренесува на сите. Може некој да земе кредит и нема да може да се употреби само во владените кабинети, меѓутоа плаќањето е товарот од тој кредит е на сите. Сите ги чувствуваат последиците. Ова е идејата овдека. Адам е репрезентативната фигура на човештвото, неговото дејство се одразува на целото човештво, исто е со Христос. Преку Адам дојде смртта, во Христос доаѓа животот. Последицата на дејството на Адам е смрт за целото човештво, последицата за сите Адамови, последицата на дејството на Христос, воскресението, е смрт, е живот за сите што се во Христос. Таа врска за првината, идејата или за првината. Тоа е примерок. Благодарение на тоа што дојде еден поголем Адам, или Адам 2.0, така да кажеме, напредна верзија на Адам, тој не само што ја тргна смртта, туку тој ги тргна сите последици на дејството на Адам и донесе живот. Ако Адам донесе смрт, Христос носи живот. И ако, например, денес Бог не повика било кој од нас, не земе и не праша на небото, зошто би не пуштил во неговото царство? Што би му кажале? Затоа што одиме на црква, затоа што даваме милостиня, затоа што сме добри. Ништо од тоа не ни дава право да влеземе во Божјото царство. Единствено што можеме да кажеме е, јас бев во Адам, бев осуден во Адам заради неговиот грев и моите греови, заради вината, но сега сум во Христос. Христовата праведност е моето засолниште. Христовото дејство е мојот влез во Божјото царство. Бидејќи сум Христов, бидејќи му припаѓам на Христос. Тоа е единственото нешто. Затоа прашањето е овдека не што правиме, туку нашиот статус, нашата позиција. Прашањето за тоа кај ќе бидеме во вечноста не е што сме правеле, туку чии сме. Целото човештво има само два представника. Две првини. Адам и Христос. Од тоа, со кого се поистоветуваме, тоест, кој е нашиот представник, не владен, духовен представник, ќе зависи на кај ќе одиме. Кај ќе завршиме. Чии сме, прашањето е. На кого припаѓаме. Дали сме Адамови или сме Христови. Во Адам има Божји гнев и смрт, во Христос има живот, има воскресение. И тоа така го илустрира убаво со слика за последниот ден. И идејата всушност овде, като тука има многу стихови, има една идеја. Како може да отфрлате, да исклучувате, да бришете од учењето нешто за кое всушност секој копне е вистински. И треба да копне е секој. Второто Христово доаѓање или последниот ден? Или последниот ден, што ќе се случи на последниот ден? Зошто Христос на крајот на краиштата ќе дојде пак? Еми да ги уништи конечно непријателите. Се да покори под неговите носи. И да го даде управувањето на Отецот. И Бог да завладее во мир, во правда, без бунтовници, без непријатели, без противници. Тогаш ќе исчезне болката, болеста и вели, а последниот непријател со кој ќе се справи е смртта. Тоа е целта на второто Христово доаѓање. Се што е против Бог да биде победено, конечно уништено.
Ако нема воскресение од мртвите, останува непобеден непријател. Смртта, како непријател, продолжува. Всушност, Бог не ја исполнил до крај, не го исполнил планот. Каква е таа победа и какво е тоа владење во мир и во правда, ако остане смртта како непријател. Тоа е целта на последниот ден. Тоа е целта на крајот. Кога во се Бог ќе завладее без непријател. И тогаш, во тој ден, всушност, ние ќе бидеме конечно ослободени од товарот, од целиот товар што го носи борбата против злото, што ние ја чувствуваме овдека на земјата. Ќе бидеме ослободени од секаква вина, од секаква болка, од секаква болест, од секаква тага. И Павле вели, токму тоа вие го бришете од учењето. Вие не само што треба да биде вклучени во учењето тоа, туку треба да копнеете да дојде тој момент. Ви треба да живеете за тој момент. Ви треба да се стремите кон тој момент. Така сето тоа овдека представи победоносно, триумфално. Христовото доаѓање нема да биде триумфално ако смртта не е победена. А тоа е големиот триумф овдека на крајот, конечниот триумф, кога адот и смртта ќе бидат фрлени во огненото езеро. Зашто копнееме всушност? Е прашањето на Павле. Ако веруваме во воскресението од мртвите, ние живееме за тој миг. Ако не живееме за тој миг, прашање е дали и веруваме воопшто во тој миг. На што е насочен нашиот живот? Ако ние живееме за тој миг, тоа ќе се гледа во нашиот живот. Секојдневно ќе се гледа во се што правиме. И на крајот, последните 5 стиха 6 говорат за ако нема воскресение во чисто практични дејства во нашиот живот, во чисто практични дејства, ќе има безсмислие. Првото говори за едно крштение. Една спорна реченица. Вели, инаку што ќе направат оние кои се крштаваат за мртвите? Ако мртвите не воскреснуваат, зошто тие тогаш се крштаваат за нив? Што значи крштевање за мртвите или кои се тие што се крштаваат за нив? Ова е така тежок за разбирање текст. Сите христијани, дури оние што не веруваат во воскресението на мртвите, и либералните се крштеваат. И коринтијаните се крштевале. Со водно крштевање. Доктрината за крштевање не е спорна во никоја деноминација. Тоа си е дел од христијанската практика. Меѓутоа, историјата не познава некои, освен појавата на мормоните, некои да се крштеваат за мртвите. Тој да представува мртов човек. Немало во раната црква таква пракса. Нема. Сега, кој е толкувањето? Што значи тоа? Има повеќе од 30 на различни толкувања. И ако почнеме сите сега да ги разгледуваме, ќе ни требаат уште неколку проповеди. Важен е контекстот. Се што разгледуваме, го разгледуваме во рамките на контекстот. Целата оваа глава се држи на една теза. Ако нема воскресение на мртвите, значи и Христос не воскреснал. Значи Христос е мртов. Тој е во гроб. Тој е мртов. Тоа е тоа. Има христијани кои верувале дека Христос е мртов, нема воскресение од мртвите, меѓутоа се крштеваат. И сега фразата крштевање за мртвите уствари значи, ако ја разгледам така малку подлабочина, во името на мртвите или заради мртвите. Тоа е буквално, тоа е така еден подлабок превод. И која сега овдека идејата? Што значи крштевање? Знаете што е крштевањето? Водното крштевање е знак за она реално што се случило во нас. Самиот збор крштевање или баптизо значи да бидеш во допир, да влезеш во нешто. Крштевањето вода значи да влезеш во водата, да бидеш во допир со водата. Духовното крштевање значи да влезеш во Христос, да се поистоветиш со Христос, да станеш дел од Христос. Тоест, истинското крштевање, духовното, е нашето спојување со Христос во неговата смрт и воскресение. Водното крштевање
само символички го покажува она што вистински духовно се случува. Сега, ако Христос не воскреснал, ако Христос е се уште мртов, еден куп суви коски во гробот, тогаш нашето крштевање всушност значи едно поистоветување, едно соединување со еден мртовец. И ние всушност се крштеваме со мртви, во името на мртовци, а не на живи. И каква е смислата ти да станеш дел од еден мртовец, да се соединиш со мртовец? И затоа вели, зошто би го прави? Зошто воопшто таквите луѓе се крштаваат? Кога Христос не... Ако крштевањето е всушност нашето поистоветување, идентификување, станување на дел од оно што Христос го направи. Зошто би... Значи, ние се крштеваме за мртви да бидеме со Него, да се соединиме со Неговата смрт и да останеме таму мртви. Но Христос воскресна. И затоа крштевањето има смисла. Гледате, колку практично е тоа, како една практична последица. Ако Христос не воскреснал, тогаш самото крштевање е еден глупав чин, празен ритуал, кој нема никаква смисла. Да земеме Господната вечера. Ако Христос не воскреснал, тогаш ние имаме вечера заради некој мртовец. И ние вечераме покрај еден мртовец. Но Христос воскресна и тој жив присуствува во таа вечера. Затоа службата не е празна. Апостол Павле овдека всушност говори за неговата служба понатаму и за неговите страдања. Тие не се празни, не се испразнети од Божјата слава, зашто Христос воскресна. Нема кенозис во празнотија, шуплина, безсмислие во тоа зашто Христос навистина воскреснал. Продолжува со страдањата и вели, ако Христос не воскреснал, тогаш зошто јас воопшто страдам? Вие кажу по човечки, нели, кажно во Ефес, јас се борев со зверови. Ви знаете не се што сум поминал. Сум бил и каменуван. Сум претрпел бродолом. Сум бил камшикуван. Сум бил затворен во окови. Зошто сето тоа? Па ако животот е само ова на земјата, доаѓа смрт и крај. Зошто да не си јадам, пијам, зашто утре ќе умреме? А јас толку камшици претрпев на грбот, толку пати сум бил во немање, во глад, тоа пишува многу повеќе во второто послание, толку сум бил исмеван, толку сум бил напаѓан. Зошто? Заради некој мртов човек. Не. Павле овдека сака да каже и уште 100 пати потешки работи, ако треба, ќе истрпам. Ако тоа доноси спасение за други. Зашто знам дека Христос воскресна. Во второто послание, во 5 глава, тој ќе каже ова се што сум поминал, сите тие страдања, каменувања, тие се многу лесни страдања. Зошто? Зашто тие се полни со една Божја слава која доаѓа со воскресението. Или кога овој земен шатор ќе се сруши, доаѓа една вечна тежина на славата. Затоа се што помирувам овдека, како маки, како страдања, не се безсмислени, не се празни, не се без суштина. Не, тие се полни со слава, со вечна тежина на славата, бидејќи Христос воскресна. И на крајот им ги предупредува, им вели, не лажете се, лошите зборови ги расипуваат добрите обичаи. Во некои преводи, ние повеќе го знаеме тој стих како лошото друштво ги расипува добрите навики или обичаи. Кој превод е добар или правилен? Да, вистина дека лошите другари или лошото друштво ги расипува добрите обичаи. Меѓутоа овдека е употребен зборот хомолего. Од тука и хомилетика, проповедање. Вистина, буквалниот збор овдека, уствари, буквалното значење на овој стих е дека ако се каде ќе се асоцираш
како идеологија, како размислување, таков и ти ќе бидеш. Ако си бил добар и си бил воспитуван на еден начин. Овдека во овој збор е вклучено припадност кон начин на живење, кон идеологија, кон навики, кон се. Ако од тоа кон какво друштво ќе се приклучиш, тоа кон какви навики, размислување, зборување и ти ќе бидеш таков. И сега, што сака да каже Павле? Вие го напуштивте учењето за воскресението од мртвите и се приклучивте кон оние што сметаат дека нема воскресение. Тоа е нивното учење. Тие во вакво друштво вие влеговте. И што ви направи тоа друштво всушност? Ви направи да ви се смени животот. Зошто? Зашто од тоа во што веруваме, така и ќе постапуваме. Ако нема воскресение од мртвите, тогаш да се предадеме на живот овдека, на земјата. И живееш само за овде, за земјата. Ги променуваш сите обичаи, сите навики, моделот на живење си го променуваш. Гледате како самото учење влие на начинот на живење. И затоа продолжение вели, освестете се еднаш како што треба, па не грешете. Очигледно дека тие западнале во греве. Зборот освестете се, значи отрезнете се. Отрезнете се за праведноста, буквално. Овде е употребен збор правда. Тоа како што треба е збор што значи правилно, праведно, на правилен начин. Тоест, фокусирани кон вечниот живот. Освестете се за вечниот живот. Така што, кога ќе го промените вашиот фокус, не може да не се промени вашиот живот. Се додека гледате само на земните работи. Како да се задоволувате телесни работи, гледаме од целото послание до сега, колку застраниле во начинот на живење. Сето тоа гледаме резултат на неправилното учење. Западнале во друштво со неправилно учење. И тоа се одразува на нивниот живот. Освестете се и тргнете како што треба. Ако вие се фокусирате кон небесниот живот, кон животот на воскресение, воскресенскиот живот, тоа ќе се види сега и во вашиот живот на земјата. Зашто вашиот хоризонт нема да биде тука следниот чекор, следната задача овдека на земјата, следната цел на земјата, туку вашиот хоризонт е далеко, далеко во вечноста. Ти гледаш таму насочен кон вечноста. И тука е основното прашање. Дали ние навистина веруваме во воскресението? Дали светот како друштво не асоцирал повеќе отколку Словото, отколку христијанството, отколку учењето за воскресението на Исус? Ако целта на овдека ни е уште една земна цел, да напреднеме, да задоволиме нешто, да се насладиме, заборавајќи на воскресението, на оној ден кога Христос ќе дојде и се да покори, секое непријателство да го покори под своите, на секој противник, за да има едно вечно царство на мир, правда, совршенство, тогаш тоа ќе се види во нашиот живот овдека на земјата. Тогаш ќе се однесуваме како луѓе опијанети, тоа токму овде значењето, кои не ја гледат вистината, не гледат јасно, туку гледат оние другите работи. Ние сме патници. Патуваме кон небесниот Ерусалим, кон ветената земја, кон вечниот град. И ако одиме натаму, нашиот живот ќе го покаже тоа, ќе се види. И ќе живееме за таму, не овде за земјата. Но за сето тоа треба навистина да веруваме дека Христос воскреснал и ние ќе воскреснеме заедно со Него. И ќе сакаме да бидеме Христови, во Христос, не во Адам. И нека Бог да ни даде мудрост, благодат со вера да го прифатиме ова слово и сила преку Светиот Дух навистина да го живее.